Почува сме повторно ние, вашите пријатели. Нема сумнеш дека животните се најпосакуваните суштества на планетата. Многу луѓе своите милјаници ги третираат како дел од своите семејства. Тоа е така поради фактот дека нашите милјаници ни даваат прекрасни моменти исполнети со многу среќа. Затоа, драги гледачи, земете го вашиот милјаник во рака и следете не. Во денешното издание на емисијата Пријатели, како наш гостин ја имаме познатата македонска естрадна звезда Ламбе Алабаковски. Ламбе, дали ги сака животните и дали во вашиот дом чувате домашно милениче? Па да, секако се разбира дека ги сакам животните. Кога ете ке ми спомнат животни, најпрво што ми текнува е кучето, бидејќи уште како мал чував некои кучиња така, имав кеф, имав едно омилено кое ми беше. И не знам, но се разбира дека ги сакам и останатите животни. И нормално, сега работата и времето не ми дозволува да имам миленик дома, но кога би имал повеќе време, секако дека би чувал. Така, како што ни кажавте дека во детството сте чували миленик, како се викаше тогаш миленикот? Се викаше Джони. Па, секој наредно што ќе дојдеше, некој, значи, не го чував дома, во дворот го чувавме, но некојаш дали ќе исчезнеше или нешто ќе се случеше со него, секој наредно кој ќе го земев исто го викав како првото, бидејќи тоа беше омилено. Едно ми го изгази, аз знам, една кола ми го изгази и бев цел ден тажен поради тоа, но тоа се случува, нели? Да, има некоја символика името Джуни или само онако што... Па има символика, да. На времето кога растев јас беше популарен оној филмот Роки, еден Роки 2 со Силвестер Сталоне, па имаше еден лик таму Джони, што се викаше. И не знам, може би на него го викав кучето Джони. Кој е твоето омилено животно? По моје омилено животно, што знам, ете, може би кучето би го извел, како и од детството, бидејќи имам спомени. Пред да започнеме со емисијата, ни спомна дека често го посетуваш манастирот Свети Јован Вигорски. Па дали кога одиш таму ги посетуваш нивните миленици? Секогаш кога одам, може би не секогаш, но 90% кога дозволува и самите служби таму да има време да се посветат. Шарпланинците и маламутите во Рајчица. Во Свети Јован Вигорски, заедно со отец Профири, кој ги чува, кој е задолжен за сите тие. Нели таму има и шарпланинци, има и едни сега гулави од пред неколку години кои не знам како ни се викаат, така со интересни перија назад. Ги има и тие пауните. Сите ги интересно е да ги посетиш бидејќи некогаш има и малечки, има и така баш се интересни да како една градина со животни име таму. И знам дека и пред некоја година имаше и едно диво праси симнато во манастирот, па го има малку примитомено, како се вика, да биде, да се чува, нели, од луѓе. И беше интересно, сите си игравме, беше малечко, Гиле се викаше. И кога веќе почна да расти, дивината си го вика и мислам дека го пуштија во дивина и си замина. Често се случува таму да се симне и некоја мечка и волк, така да остави траги или да помине, да се види. Така да ги посетувам. Шарпланинците се многу интересни, бидејќи се многу големи, а се многу дружелюбиви, да кажем. Кога одиш со познат некој, нормално. Така. А пример, кога во твоја преградка, ете, имаш милениче, кои се оние чувства кои ти ги буди миленикот? Па не знам, ете, ме потсеќа на детството. Ке се навратам на првите прашања, на тоа ме потсеќа, искрено. Кој е чувството? Нормално дека се сакаат животните. Не знам човек кој не сака. Може би има некои кои имат помалку или повеќе симпатии кој еден или кој друг вид на животни, но јас бев обкружен во љубовно со значи тоа што го чував и други кучиња и ден денес немам никаков страв да повалам некој куче или пак на крај памет да ми се пушти. Знам дека никое куче не е агресивно, освен ако е пуштано на борби и некои такви глупи работи, да речам. Но
сепак пак не можам да го споредам со човек нормално, бидејќи не може да се има чувства исти како нели спрема некој близок. Така. А дали се сеќаваш на некоја случка поврзана со некое животно што може би те потсеќа на нешто, ете може да ни ја пренесеш? Па, со животно. Не знам, интересно беше може би тоа што еднаш со еден другар во Золошка ни се пуштија ламите да не плукат. Тоа беше интересно. Потоа што друго, а се сеќавам како мал еднаш се шетавме во природа и во една ливада имаше значи пасеа крави. И нормално меѓу кравите имаше и како се викаат и машки, биволи или како да јунци да кажам. И дали му беше периодот или не знам каков период имаше. Знам дека ни се пуштија и не бркаа, па многу значи толку сме бегале, сме трчале што знаете, се испотивме од дури ние може бевме километар избегани од тоа што не бркаше, но од стравот избегавме уште толку за да бидеме сигурни. Така немам некој што знам вака и не ми текнува многу некои други случаи, но сепак со често знам и кога ќе одам во некој двор, знаете, кучињата знаат да очуваат место каде што име заокружено и кај што му живее газдата. Често знам да ете го смирам и да се чудат зошто како да речам се смирило кучето, бидејќи воопшто немам страф и не знам ете така може би таква енергија му ширам на животите. А дали размислуваш може би во иднина да вдомиш домашен миленик? Па да, таа акција искрено ми се допаѓа, така што ете сега ги откарши гледам некои кучиња кои се обележани. Зашто тоа е еден убав гест и мислам дека зашто да се купува или да се трошат многу пари на миленици, може и да се доми некое куче, да се избања, да се направат сите потребни хигиенски и ветеринарни работи, да биде во ред. Може би, војнија, искрено, многу сакам да чувам миленик и да имам, но тоа што, ете, малку сме сите во брзање, во ова брзо време со живот и не ми дозволува времето да чувам, бидејќи сепак е одговорност да се има милен. Ми представуваше особено чест и големо задоволство што беше мој соговорник. Ти посакувам многу успеси во иднина и се надевам дека во наредното снимање ќе бидеш наш гостин заедно со твојот омилен миленик. Па добро, и мене ми е драго, ете, долго време се договораме со пријатели да снимиме нешто. Навистина убава емисија, убава, како да речам, убав гест према тоа што некој чуваат миленичиња па да ги покажат. И благодарност уште еднаш до пријатели и до сите кои не гледат. Фантастична наградна игра со Елит кафе до многу награди и пари. Купи го твоето омилено Елит, погледни во внатрешноста и можеш да освоиш многу награди. По 10 телевизори, фрижидери, машини за перење, аголни гарнитури, трапезариски маси и 10 пати по неверојатни 100.000 денари. Епа на здравје кафе со Елит кафе.
команда е за предпазливо, да се стигне за напад. Да дам прва команда за предпазливо, а после това ќе следи команда за напад. Добре. Шит! Ището е спредно веќе за напад. На тази команда ще ме кажа все. И всеки една команда на напад. Капе! Сите ние кои имаме кучиња сакаме да ги дресираме. Затоа денес се разговараме со дресерот Ефта. Здраво, Ефта. Здраво. Најголем проблем е како да ги научиме нашите милјаници да извршуваат физиолошки потреби надвор од домот. Па да кажете ни како да ги научиме. Видете така. Значи тоа со вршењето нужда е голем проблем не само во Македонија, туку и на секаде по светот. Пратам на интернет разни расправи има околу таа работа. Луѓето со свинцена кучиња сакаат да тоа да оправат послободно некако, а другите љубители на кучиња или останате граѓани се противат на тоа, например, која куќе ќе направи нужда на улица. Затоа се сегде по светот, и, а и кај нас се донесува закони за тие работи, каде што, ако доколку куќето изврши нужда на улица или на било каде на јавно место, морат и на тоа се прибери. Е, сега, јас имам по мојата програма кучињата многу добро може да се научат да вршат нужда кога собственикот ќе им кажи и никогаш не ке дој до потреба да мора да метат по улица измет. Значи и кога сака споменикот, собственикот, а и кога ќе му речи, и кај што ќе му речи на кучето. Како да ги научиме на тоа? За ова вежба да се постигне треба кучето правилно да се воспитува уште малечко. Значи уште малечко кога треба да правилно да се почне со дресура, со воспитување, со општо воспитување и со самото тоа после многу лесно кучето во иднина да научи да врши команда под команда нужда. Е, сега првата работа што треба кучето да научи е природната работа. Природно да врши нужда. Значи нека што спиет, ка што седит, ка што лежит или во куќата или во дворот, туку секогаш природно кучињата бараат вршење нужда негде настрана, понастрана од своето место. Тоа е природната работа, а тоа се прави додека кучето мало. Откога тоа ќе опостигне кучето, после со дресура се постигне таа потешката работа да врши нужда со команда. Ова која кажа многу луѓе не можат дури да разбира како е тоа така, но еве и вие самите видовте таму како кучето го изведе од дома, заминавне 100-200 метра заминавне подалеку од куќата и таму кога му кажав команда и кога што му посочив додите, таму се ја пренужда. Значи јас одбирам негде кога што не му сметат на никого вршењето на нужда. А како да ги научиме на тоа? Значи од малечко кучето кога со сеникот ќе земи малечко куче, треба се посоветува со некој. На пример, јас каков совет ќе му дам? Кучето редовно
да се ваѓаат од местото кај што се идва, ако е на прво стан, ако е во стан да речеме. Ако е во стан, треба редовно неколку пати во денот да се ваѓаат надвор на место каде што е може да прави нужда и таму ќе се пушти куче да се поиграат. И после колку ваќе направи нужда, се враќа пак дома. Тоа неколку пати во денот. И тоа ќе му стане навика на кучето самото после ќе чекаат, ќе се трпи за да однесеш надвор да направи нужда. И во иднина тоа веќе се прати со десура, по-професионално, по-прецизно, по-точно. Во иднина веќе ќе би тоа не ќе би воопшто проблем. И кучето и ќе се намали и бројот на излегување во денот. Значи не ќе мора да излезе 4 пати во денот додека мало. Туку време потребно за тоа. Еве видовте бои на пример овој бои што излезе сега, еднаш на ден да го извадам, тој се трпи цел ден, значи. А најдобро е за кучето тоа, јас барем 2 пати во денот. Доволно е 2 пати во денот да врши нужда. Најправилно е. Е сега ако сте многу зафатени некогаш и еднаш ќе да биде пак е доволно, ако е добро куче, добро воспитано, тоа ќе се трпи. И нема да проблем да прави проблеми. Значи кога некогаш ќе речат со свинце куче, не дете колку паметно куче имам, свичи и греби по вратата за понужда. Тоа е една добра работа. Но тоа уште подобро е кучето да би стрпливо. Значи да не цвичи, да не урлика за тоа. Туку да се притрпи и да сочека со станикот да го извади надвор. Ето во тоа е што со на десурата. Кучето кога ќе свати дека со станикот ќе дојде време кога ќе го извади и кучето ќе трпи. Нема ни да цвичи, ни да урлика, ни да греби врата, ни ништо. Едноставно ќе се притрпи и кога ќе дојде со станикот ќе замина по нужда. Од кога е најдобро време да се научи кучето да врши физиолошки потреби надвор од домот и дали со тоа треба да се извршува награда и казна? Кога ќе Значи време траењето на тоа нема тука време траење. Ностоп ќе кучето. Кучето учи тоа кога се роди. Додека живи, до крај на животот учи. Значи, и таа работа исто така, вршењето на нужда постепено ќе се учи, по долго време, по долг период. Значи, навика да му стане на кучето. Не се учи тоа со сила, со тепање, со дирење, со кој работи таму. Тоа веќе се применува карање тие работи, веќе кога кучето сгрешено. Веќе сгрешило, почнува врши нужда дома во станот. И тогаш луѓето се ќе преземат само да се одвикне кучето до тоа. Ама најдобро е да не дојде до тоа, а да не дојде до тоа да мораш кучето да караш, да гудираш и работи, најдобро е со време уште малечко од мајката која ќе се земи и ома да почне да случи таа работа. Додека дојде кучето во станот, кај свосвеникот, гучи мајката на кучето. Неговата мајка гучи. Како гучи? После четвртата недела негде кучињата малечки почнуваат да шетаат од кај мајката настрана и си прават нужда настрана и после си доаѓаат до кај мајката. А до четвртата недела мајката ги чисти. Зашто тие не се подвижни. И кога кучето што е окучено, кај кучка, која што природно окучена, која што има можност кучето мало од леглото да оди по настрана се пренужда, тие се кучиња најдобри. И такво кучето треба да се одбира. Социјалистите кучиња прават грешки многу пати, не водат сметка од каква кучка ќе земат куче. Ако зеле кучка како што сеја практика постанува и чуват кучки во едно сандуче, окучена и тука кучина порасна во сандучето, тие кучина веќе се расипани. Тие кучина тешко во животот ќе се вратат назад, тешко во животот ќе научат да прават нужда кој што треба. Затоа што се научиле да прават нужда кај што спијат, кај што лежат. И тоа им стави навика. Тие се работи многу важни, значи многу важна работа е кучето уште малечко. Уште малечко се учи исто како децата. Ако детето го фатиш од малечко со ред како што треба, тоа ќе биде паметно дете добро. Ако ти го напушиш детето, па ќе земиш да учиш на 20 години, нема тучење. Исто и со кучињата. Ми спомена дека со вашите кучиња имате играно на плоштади низ Македонија. Како ги имате научено вашите кучиња да го прават тоа? Видете, значи овие игри со кучиња, глумење на кучињата во стари во песни, во музика, во разни други представи, глумат кучињата. По ритамот на музиката, да речеме, или по текст на некоја песна. И тоа за публиката, за луѓето, посебно за децата е многу интересно. И тоа треба да се прави што повеќе за луѓето, за децата, што повеќе да ги сакат кучињата. Значи, не да ги сакат децата кучињата за борби на кучиња, туку да ги сакаат за такви работи. Кога јас ќе изгледам со било каква раса куче, и кога кучето ќе направи некоја таква интересна вежба, поготово доја што се сугрејне, секој човек, а и секој дете што ќе види вежбата, одма посакува да има таква куче, таква раса и такви вежби. Значи, автоматски со тоа, тоа е еден начин на борба против борбите на кучиња. Најдобар начин да луѓето да не прави борби на кучиња се баш овие игри. Значи, тоа најмногу досега го имаат по европските градови, а пре во Англија на овие на емисии некои таму со многу публика, каде што му се пуштаат музика или без музика и кучето игра со разни финти. За тие вежби се постигна, кучето мора да биде издресирано на добар начин. Не е како чуварските кучиња на строг начин,
Значи, чувашкото куче мора да биде строго адресирано, мора да биде пополно сигурно куче. А овие куче што за игрење се треба да се учат на малце повесел, полубав начин. За кучето да биде расположено за игра. За која игра да биде опашката обикната, ушите исправени добро, расположено кучето, да правите самото финтиво играњето. И тоа ќе биде интересно куче. Например, би зборувал за Валдо. Валдо, дохрито е моја куче, на турски јазик ќе вежбам. Валдо го правеше еве 10 години, тоа перфектно, значи, како што треба. Дури има в моменти кога Валдо понекогаш ќе беше толку расположен, кога прави представи, го остава и сам да игра. Го пуштав сам бил, само ќе му даја знак да почне и кога ќе почнеше тој да во тој круг, како што е публиката, да трча натака, да јас да се врти кога ќе игра, да избедви некои природни игри негови. Тоа беше луѓето се будуваа веќе со тие работи. Значи, многу е важно за тие игри по природно куче да ги прави. Веќе се договоривме дека во некој од наредните емисии ќе ви има повторно, каде што ќе кажеме нешто повеќе за дресурата на кучињата, подетално. А сега дали може да излеземе надвор и да ни прикажете што можете вие да направите со вашите кучиња? Можам да ви покажам секакви вежби, какви сакате, само накратко нешто, пошто и времето не чини денеска, ете и врнежливо е. И кучето се уште на ова куче што ќе го извадам сега уште го спремам, значи уште не е довршено. Јас сакам кога ќе направиме некоја вежба да би комплетна вежбата. Можам само онака на брзински нешто да ви покажам. На пример физкултурни вежби можам да ви покажам. Вежби некоја таква од овие од играњето. Физкултурни вежби таму на ступчина, по прецизни, по тешки вежби физкултурни. Хајде да одиме да ги видиме. Значи. Патувал со воз и одемнаш му ки снемало куферите. Брате, теме ги куферите дали се случи тоа што се случи лани. Повторно те почнал да вика низ возот. Брате, теме ги куферите дали се случи тоа што се случи лани. А добро, зајко, кажи ни што се случи лани. Па ми ги украдува куферите и не ми ги вратија. Ние искрено се надеваме дека овој пат на зајко ќе му ги вратат куферите. А вие бидете со нас повторно наредниот викенд. Чао, чао!